Денеска сум во посета на општина Македонски Брод. На мое лично задоволство сум на состанок со градоначалникот и целокупното раководство и поширокото членство на ВМРО-ДПМН. Ова е во рамките на редовните посети што ние како партиски функционери ги реализираме во изминатиот период, но и во со големен интензитет актуелно во сегашниот момент, на еден начин за да ги споделиме со нашите членови и поддржувачи сите активности кои што ќе следат за следниот период, да поразговараме околу проектите, програмата и оно што значи подготвителни активности во делот на нас како партија во пресет на предстојните избори. Истовремено, на овие средби сакаме да поразговараме околу целокупниот, да е на еден начин непопуларен, негативен период кој што ја карактеризираше Република Македонија во изминатите две години, со тоа што на овој начин сакаме заеднички сите стабилно да пристапиме кон надминување на оваа политичка криза која што две години ја измачува нашата република, која што две години го измачува македонскиот народ. И јас сум убеден дека после 11 декември ВМРО-ДПМН и народот на Република Македонија ќе стави крај на оваа деструкција со тоа што ќе се на еден начин по 10-ти јубилеен пораз ќе следува за Социјалдемократскиот сојуз, 10-ти пат народот ќе им го даде вистинскиот одговор и ќе им докаже дека политиките на деструкција, на редефинирање на државата, на еден начин продавање на националните интереси, ќе бидат ставени во историјата како една непопуларна политика која што една опозициона партија во Република Македонија се обидуваше да ја понуди, само со една единствена цел да дојде на власт. Во тој случај, ние како политичка партија сме подготвени целосно да ги браниме националните интереси и во секој поглед да ги продолжиме заедно со народот на Република Македонија реформите со кои што Македонија се карактеризираше изминатите десетина години.